Поетесата Вања Изова Велева денеска ја прими наградата Даница Ручигај во просториите на Друштвото на писателите на Македонија во Скопје. Претходно жири комисијата во состав Васил Дрвошанов претседател и Ивица Челиковиќ и Зоран Пејковски членови, едногласно одлучија наградата Даница Ручигај за 2022 година, што ја доделува ДПМ, да ја добие Вања Изова Велева за книгата Место за бегство. Велева вели дека оваа награда е голема чест за неа. И е првата жена која што, поетеса, која што објавила поетска книга. И ова некако прави еден линк да се чувствуваш доволно важен дел од целото ова поетско творештво, каде што жената на жена оддава признание. Навистина ме радува фактот што постои едно вакво издигнување на жената во Друштвото на писателите на Македонија, каде што доаѓа до мигот на себе препознавање, на препознавање на оние околу тебе. И навистина ми е драго што сум дел од оваа фела, која што веќе е девети пат, јас сум деветиот добитник на таа награда и се надевам и сигурна сум дека ќе продолжи во иднина ова доделување на награди на жени во Друштвото на писателите. Според поетесата Велева, Место за бегство е посебна книга што добро е примена кај читателите, а се подготвува и нејзин препев на англиски јазик. Да, некако оваа книга има подолг век на опстојување и навистина ме радува што се препозна ова мое, како да го наречам, ретерирање во стилот. Затоа што во оваа книга себе си се препознавам од друг агол. Може би повеќе феминистички агол, може би повеќе сензибилен, но оваа збирка допре многу полесно до публиката и сметам дека ова признание сега е еден вид заокружување на целото ова мое дводецениско творештво, со тенденција да, еве, се препознае и друг успех, бидејќи во процедура е и преводот на англиски јазик од Елена Пренџова. Работи на усовршување на она кое што е нејзин препев и она кое што јас го имам напишано како мисла. Наградата Даница Ручигај се додели по деветти пат во чест на поетесата Ручигај, која трагично го загуби животот во скопскиот земјотрес на само 29 години.